Следните денови треба да започне поставувањето на конструкцијата на спортскиот објект Џексон во Штип, како што посочи градоначалникот Иван Јорданов. Административните пречки се надминати и е продолжено со активностите на терен. Спортскиот центар Џексон ќе обезбеди следење на спортски натпревари според ФИБА стандарди, ќе биде мултифункционален и од големо значење за градот. Имавме одредени административни пречки кои што измени во тек на градба со цел да се подобри првично планираниот проект и во аспект на капацитетност и од аспект на содржина, така да овие административни пречки веќе се надминати и од она што го имам како информација на терен, дека веќе е започнато со продолжување на активностите, така да очекувам следните недели да се почне со поставување на конструкцијата на спортскиот објект, спортски храм кој што ќе има капацитетност од 1000 посетители и во кој што ќе се одвиват неколку спортски дисциплини, како што се ракомет, кошарка, одбојка, нешто кое што верувам дека ќе го привлече вниманието на спортската јавност, но и е потреба на спортските клубови и спортистите од нашиот град. Спортско-рекреативниот центар Џексон треба да биде готов до крајот на годината, односно најголем дел од градежните активности треба да бидат завршени до тогаш. За изградба на спортскиот храм Џексон е предвидена да биде во 2025 година и верувам дека до крајот на годината најголем дел од предвидените градежни активности ќе бидат завршени. Спортскиот центар Џексон ќе добие нови трибини, соблекувални, тоалети и сѐ она што е неопходно за посакуваниот и најавен изглед.